Добре дојдовте во новата епизода на Умен подкаст. Овој пат ќе зборуваме за една посериозна тема, јавното добро и ние, со фокус на младите. Зошто сакаме да сме обкружени со смет таму каде што не треба, зошто ги кршиме клупите, зошто ни сметаат убавите цветни аранжмани, па имаме потреба да тоа да го уништиме и така натаму и така натаму. Многу зошто. А во оваа епизода на Умен подкаст ќе се обидеме да дадеме некои одговори зошто така се однесуваме. Во тоа ќе ни помогне нашиот гостин Сафет Балажи, советник за настава и наука при Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања при УКИМ Скопје. Добре ни дојдовте и ви благодарам на почеток што сте со нас. Добро ве најдов и најпрво да ви се заблагодарам за поканата, за да се помуабетиме на оваа многу интересна и актуелна тема. Да, за жал многу актуелна тема и многу долго актуелна тема. Ајде вака на почеток, обично нели многу често се користи тоа јавно добро. Што е тоа? Може ли да доближиме малку повеќе? Што се спаѓа во јавното добро? Така, значи, обично кога зборуваме за јавни добра, луѓето најчесто подразбираат некои предмети, некои физички објекти кои што на сите им се достапни, кои што сите треба да ги користат и тоа е сосема точно. Значи дефинитивно се однесува на тоа, значи добра да работи кои што на сите треба да им се на располагање, а не само на некои. Меѓутоа не само тоа, не се подразбира само тоа, туку таму нели влегуваат и поапстрактни концепти, работи како вредности, како услови, како нешто како да речеме квалитетно образование, здравство, безбедност. Значи сите работи кои што треба да бидат обезбедени и да секој граѓанин да може да ги ужива во ова општество. Значи не селективно, значи само тоа што се дел од општеството да може да ги уживаат нели тие добра. Многу често сведочиме, за жал во последниве години се почесто, многу демолирање на објекти во јавен простор, дали биле клупи, дали биле детски игралишта, деца, адолесценти, не знам, уништуваат градинки и слично. Како вие, како социолог, психолог исто така, го размислувате ова во смисла на која е потребата да се биде насилен на овој начин? Дали младите на тој начин изразуваат можеби револт? Така. Вака, значи, кога ќе прочитаме, за жал во последно време и прилично често тоа не се случува, за вакви настани, за вакви вандалски чинови, прва работа која ќе ни падне на памет е дека не ја бива бладината, дека младите се расипани и така натаму и така натаму. Меѓутоа мислам дека тука веднаш треба да се оградиме, да се коригираме и да се оградиме дека тоа не е слика за целата младина, туку тоа се поединци кои што поради X причини, кои што поради X фактори, прибегнуваат и кон таков начин на себе искажување. Кога викам себе искажување, сакам да кажам дека всушност младите на тој начин, односно тие млади лица кои што ги вршат тие чинови, всушност даваат некоја порака. Сега ние или таа порака на прва лопта видно што ќе ја протолкуваме дека младите се расипани, генерализираме. Или ќе треба да застанеме и да кажеме што тоа значи? Зошто тоа се случува и што е тоа што ги тера младите да преземат вакви чинови? Нема едноставен одговор, не може да кажеме само да спериме прст кон една работа и да кажеме поради тоа ни се случуваат сите овие вандалски чинови, туку мора да направиме некоја по-обсежна анализа на сите фактори и општествени, социјални, меѓутоа и индивидуални и психолошки фактори да направиме некоја вивисекција на сите можни актери кои им е придонесот ради кои што се случуваат овие работи. Нели ние зборуваме за тоа дека од 90-тите години па навака имаме ерозија на вредностите, преминувањето од еден систем на друг систем. Конечно дојде демократија и на некој начин као сите се подослободија и оперираат со мисла дека сега всушност се е дозволено. Со слободата. Да, за жал во нашето општество
демократијата се поистоветува дека се можеш да правиш. И кога се воведе нели концептот за човекови права, нели во нашата земја во 1993 година беше ратификувана Конвенцијата за правата на детето и полека почна тоа да заживее и да се креираат промени во самиот образовен систем, па полека да речеме почна наставниците осетија дека веќе не може да функционираат на стариот начин во кој што ќотекот беше онака многу добар метод нака за да си го зачуваат овој авторитетот и да го постигнат тоа што го сакаат. И сега кога тоа почна полека овој да излезе нели како опција и одеднаш и учениците као да осетија преголема моќ, меѓутоа моќ која што ниту возрастните, ниту учениците знаат да ја канализираат. И токму дали во таа насока зборувам дека демократијата не е секој да прави што ќе сака, туку тоа подразбира многу повеќе работа и концептот на човекови права дека секогаш онака кога се повикуваме некои права на некои работи кои што ни следат, мора јасно да правиме граница дека тоа што мене ми следува, онака секогаш треба да пазам и да си водам сметка онака да не навлегувам нели на правото на некој друг. Така во таа насока секогаш да мислиме и на обврските, затоа што нели тие две работи се секогаш одат заедно. Правата и обврските. Значи, како една паричка која што нели ги има двете нели двете страни и права кои што нели им припаѓаат по раѓање, меѓутоа и обврски кои што произлегуваат од уживањето на тие права. Сега, баш интересно што пред 2-3 недели, минатиот месец, има некои интензивни фокус групи со повеќе училишта, со наставници и со родители, и баш го осетивме овој момент. Наставниците, кои што така, жално беше да се види дека колку се безгласни и немоćни и безпомошни. Нешто што на времето нака им следувало по автоматизам, некаков авторитет, одеднаш се осетија дека тоа го изгубиле и дека сега веќе никој не ги фирма. Не ги фирмаат децата, учениците, значи го нема тој авторитет, не може да наметат работи, значи децата прават онака што ќе им текне. Од друга страна пак ептен онака увидовме дека и самите родители веќе ја имаат смената улогата и не се однесуваат кон наставниците, односно кон целото образование на ист начин како што да речеме беше тоа случај во некое друго време и одеднаш децава као сеќа дека имаат сега моќ да одлучат што и да сакаат во секој момент. И сега тука наставниците баш се во таква таа незавидна позиција и не можат онака смислено да си терат некоја агенда и да наметнат, односно да работат во насока на креирање на некои вредности. Нивниот збор да е последен. Така. Во овој триаголник доаѓа дека детето е над родителот, родителот е над наставникот и наставникот лепди во воздух. Така, тамам сакав да се поврзам тука на целата прича и на родителите, дека смената и самата улога на родители. Ако да речеме на времето тие во голема мера верувале на наставникот, што ќе каже наставникот, тоа ќе биде закон, така да ако некојаш некој наставник нека удри некој шамар некој дете ако иде дома ќе добие и втор шамар од родителот. И тоа се тие некои златни времиња кои што наставниците нели си изборуваат онака со носталгија. Сега тоа не значи дека биле добри времиња. Да. Они можеби така чувствуваат некоја носталгија нели за тие златни времиња, бидејќи многу полесно им било да си ја прават својата секојдневна работа. Сега кога дојде да речеме демократија, условно кажа, кога се сменаа нели правилата на игра, ние на некој начин фати тоа неподготвени. Давање на многу моќ и избор и повикување на права и сите тие работи супер од една страна, меѓутоа доколку тоа не се знае да се направи јасна граница и да се воспостават нели правила на игра на што смее, а што не смее, тогаш си имаме проблем. И одеднаш нели таа промена на систем нас не доведе во ситуација на креирање на пермисивна, на премногу пермисивна култура. И тоа и од страна на родителите, и од страна на наставниците. Така да јас кога ќе се направам разлика, да речеме, јас кога сум расtel, кога сум бил ученик и како изгледале тие односи од тоа време нели во училиште, па и дома, има голема разлика. Так. Значи, може да зборувам нели за тие времиња во кои што сме имале некаква страва почит кон авторитетите. И тоа кога зборувам за авторитетите, мислам нели и во семејните односи и во нели училишните односи. Значи, авторитетот
имало голема почит, меѓутоа таа почит многу често нели била базирана на страв. И самото тоа по себе не е добро. Значи, не дека луѓето имале онака вистинска моќ и вистинска. Тоа било претерување, меѓутоа и ова е другава крајност. Сега, тоа што е интересно што ни се случи, е откако нели ете со напредокот нели со еволуција нели на мислата, на односите на луѓето, на човековите права, така натаму, ние стигнавме нели да оттргнеме тоа стравот. Меѓутоа, за жал, страво почит минус страв, не добивме само почит, не остана само почит. Туку за жал, наставниците некако не се снајдува баш најдобро да знаат да поработат и да се истакнат онака преку својата работа и да си го задржат авторитетот и да креираат онака односи на взаимно почитување на децата. Мислам дека од здраво почит стравот остана само кај наставниците. Буквално, многу добро, многу добро кажано. И сега, значи гледам дека ептен се променија нели правилата на игра и условите нели за кои што се наоѓа децата во училиште. И сега да речеме, некои работи па биле исти горе долу нели и во тоа време и во денешно време. Да речеме, и во тоа време општот однос на деца кон училиштето било дека тоа е мачење. Нели, им се плашно наставници некој, дури ќотек онака нели паѓало. Не дека уживале, не дека имале моќ, не дека биле слушнати. Значи, сега за жал, откако направивме некои промени, да речеме, не дека можеби ние тоа сакаме, меѓутоа општествените прилики, не само кај нас, туку и во целиот свет, нели, промена на системи доведе до тоа, не дека доведе до промена на тие околности, дека веднаш не дека стигнавме во супер односи во кои што сега имаме супер почитување помеѓу наставниците и учениците. Повторно, учениците младите додека се во училишниве клупи, неретко се чувствуваат како нели да се загушени, дека не може да дојдат до израз. И значи целокупниот образовен систем како е поставен и тоа што го добиваат децата нели преку образованието, за жал не им даваме доволно. Не им даваме на јазик што тие денес го разбираат и што им треба, веројатно. Дефинитивно немаме контакт со нив, немаме допир. Математика, нели, со милениуми, меѓутоа како пристапуваме кон нив и сега така го кажувам како предмет, некако не ми е мене нормално дете во второ деление постојано да вика не ми се оди во школа. Ајде, тинеџери, ама второ, трето, постојано тоа да го кажуваат секое утро. Значи нешто на вистина не е. Ова е многу индикативно. Технологијата си работи, сите тие влијанија, убрзани процеси и сето, меѓутоа веројатно и од другава страна треба нешто многу повеќе да се менува, да се убрза и таму. Колку можеме како општини, како локална заедница да работиме заедно на оваа тема? Нели обично кога патуваме во странство и во некои посредени држави ќе видиме колку е чисто, колку е средено, колку е се на место и постојано се прашуваме зошто кај нас не е вака, зошто ние не сакаме да ни биде убаво. Што според вас се реални начини за да бидеме подобри по ова прашање? Дали се тоа акции, дали се тоа поголем надзор, дали се можеби реални казни за по џебот кога ќе не удрат нели малку да размислиме и ние и родителите и децата. Дефинитивно со самото што и како што го спомнавте дека има модели, дека има земји каде што овие работи горе во голема мера се многу нели подобро поставени. Што значи дека може да се постигне. Се што треба да се направи, значи да се направат некакви интервенции за да може да дојдеме до посакуваната состојба. Сега посакувана, за да дојдеме до таа посакувана состојба мора да преземеме некој холистички пристап и да делуваме од сите можни страни. Ние ги спомнавме нели и училиштата и родителите, вие ги спомнавте сега и општините и локалните заедници. Значи секој фактор треба нешто да промени за да нели да дојдеме до таа посакувана состојба. Ние пред малку сега зборевме дека учениците за жал уште во второ одделение веќе не им се оди во училиште. И тоа треба да биде алармантно. Ако училиштето, всушност, училиштето не е арена во која што ние треба да видиме што знае, што не знае детево. Туку училиштето е арена во која што треба да го подготви за живот.
Значи не е арена кој што детето треба да се докажува и со страф да иде дали ќе ме биде или не, да што ќе им каже наставникот, ќе ме искара, па после сите деца онака ќе впират со мене со прст и тоа е големо бреме, поготово онака кога тоа им се случува нели уште од второ одделение. За жал, ете ние уште од најосновни работи како да ги промашуваме нели во начин на кој што се реализира нели образовниот систем. Зборувавме нели пред малку нели за целиот концепт на демократија и всушност забораваме дека всушност демократијата не е нешто што е наследено, нешто што е вредно, нешто што само онака некој доаѓа и го дава, еве сега ги имаш правата и имаме демократијата. Не, напротив, таа арена која што пред малку ја зборевме нели во училишните клупи, во училишните средини и згради, треба и како да се работи во креирање нели на демократска средина. Демократијата бара многу работа. Многу е полесно нели со авторитетно нешто онака се пресече возрастните и да каже дека вака ќе биде, него ли на демократски начин нешто да им се даде простор на децата, да слушнат, да се информира, да размислат со своја глава и да донесат некоја одлука која што е од нив за нив. За жал тоа многу малку ние го имаме низ годините, па и ден денес нели во училиштава. Сега, кога тие работи ќе се случуваат, тогаш децава природно ќе им доаѓа онака да се чувствуваат свои на своја кожа, на вистинско место. Тогаш училиштето, и не само училиштето, туку и дворот на училиштето, па и паркот до училиштето, веќе нема да биде некој предмет на омраза во кое што сега јас онака го истурам својот гнев, поради тоа што на X начини онака сум рибан во училиште и целата таа нагомилана фрустрација се еднаш онака многу лесно знае тоа да се да го истуриме нели гневот кон тие општите добра нели клупи, игралишта и така натаму и така натаму. Имаме концепт нели на учество на учениците во работи кои што нив ги тангира, нели скалата на Харт за ученичко, односно младинско учество. И нели таму се зборува за 8 нивоа на учество, од кои што првите 3 нивоа всушност не се учество, туку се неучество, дека тоа е чисто нели символичко внесување на младите во разно и на децата во училишни нели услови, во разни нели да учествуваат во разни сетинзи, меѓутоа тоа е само нели декоративно, тоа е манипулативно, они абер немаат онака зошто се доведени во на некој настан, нити ја разбираат онака пораката, некојаш дури ќе им се каже на секого онака ти ова ќе го кажеш, ти тоа ќе го кажеш и тоа е манипулација. Колку да се спроведе, а не гледаме кои се придобивките и така е. Сега вистинска демокрација, односно на тој начин и добивање на целокупното внимание и емотивна приврзаност на децата кон училиштето е доколку обезбедиме услови во кои што на децата ќе им се даде многу поголема слобода да они да одлучуваат за работи кои што нив директно ги тангира. А во училиштето се што се случува е нешто што нив директно ги тангира. Што значи дека имаме огромно поле на интервенции, на промена и многу работи кои што се случуваат до училиштата треба така да бидат дизајнирани, да бидат во најдобар интерес на детето и децата да бидат максимално вклучени. В денешно време дури ни изборни предмети не ги бираат, мислам, така било и порано, па за жал и ден денес нели е интересот на наставниците кои што немаат часови и така натаму. И значи гледаме дека и за најосновна изберете го така, и за најбанална ствар и тука па нели децата не можат да дојдат до израз, нели и да се осетат дека тие се фактор. И сега колку повеќе децата се осеќаат дека не се никаков фактор, толку повеќе расте таа фрустрација, па да речеме ако и сега тоа нормално не се случува со сите деца, има некои деца кои што се така послушни, си ги следат правилата, си следат некоја зацртана кариера на нели академска кариера на каде се сега што треба да направи каде да стигнат. Меѓутоа има некои деца кои што па така се бунтовни по природа, и сега таквите деца во ваков систем во кој што не им се дава многу можност онака да си ја исполјаваат својата креативност и да бидат глас и да бидат слушнати, сега кај нив онака тоа само онака се фрустрираат, само тоа расте и нормално дека после они ни ја даваат пораката. Ќе ги скршат клупите или клупите надвор во дворот на училиштето или на парк и така натаму и после ние ќе се чудиме онака зошто ова доаѓа. А всушност усвари треба многу повеќе нели прстот кон себе да си го впериме и да кажеме дека што ние како возрастни всушност не правиме
Така. Односно ги изневеруваме нака учениците, па и младите, нели, во процесот на нивно образување. Што можеме ние родителите? За жал со родителите јас би рекол дека таму најтешко може да се влијае. Зашто го велам тоа? Бидејќи родителите се така некоја аморфна маса во која што не постои можност на систематско делување. Ако можеме со наставниците на систематски начин да се делува, ако може на учениците на систематски начин да се делува преку образовниот систем, нели? Обуки таму се ги имаме дефинирано, ги знаеме на број. По паралелки, по училишта, тука се. Родителите се така некоја маса која што многу потешко може да се допре до нив. Дури онака многу често тоа што го гледаме дека и кога се повикуваат на да речеме на некакви обуки, на некакви предавања, одзивот е многу мал, што само по себе кажува дека 5% малку луѓе круг кои што така, постојано заинтересиран. Само по себе покажува дека родителите не се потресуваат многу за образованието. Као да си имаат некоја своја агенда, во денешно време нака многу голем дел од нив си водат бизниси и одеднаш нака имаме профил на ученик кој што некако се чувствува отворено од сите страни. Некогаш онака имаме и дисфункционални семејства, нема вистинска комуникација нели во самото семејство и сега дете кое што во развој, кое што расте и кое што има огромна потреба да биде прифатено и почитувано и овозможено да ги развие своите потенцијали, усвари прво да ги осознае своите потенцијали и преференции за што го бива, што го не, и после да работи да ги развива и одеднаш такото дете онака нит во семејството го тинтраат многу. Во училиште онака полека почнуваат со прст да покажуваат биење станува немирен, така натаму, го ремети нели нормалниот тек на наставата и нормално дека полека онака прибегнуваме на ќе се добиеме нели профили на ученици кои што мора да ја канализираат сиот тој бес. Сега мора, тоа не значи дека тука треба да престанеме. На родителите онака дефинитивно посреден начин, на еден начин всушност најдобар начин да е долгорочно да се работи со тоа што работиме со овие деца, па еден ден овие деца ќе бидат родители. Так. Нека не се работи само актуелно со родителите, туку се работи нели и долгорочно онака. Работејќи со овие деца, со овие генерации, ние ќе работиме и со ги едуцираме нели идните родители. Многу повеќе мора да се инсистира онака да се вклучат многу повеќе нели во образовниот систем за да осетат што се е важно и битно нели да им се понуди нели на децата во процесот на нивниот развој. Како да го објасниме моментот, каде исчезнаа децата, ние како деца што веќе сме пораснати возрастни, растевме во еден друг систем во кој што беше построго, почисто, повеќе внимававме на нашата околина, а денес како родители тоа веќе како да не ни е важно. Каде по пат се изгуби во овие 20-30 години тие убави навики, тие вредности? Зошто толку лесно ги изгубивме? Ги заборавивме дека се важни? Што се случи? Да, спомнавме дека всушност живееме онака во време во кое што имаме голема ерозија на вредностите. Брз начин на живот, нели промената на системот, па онака луѓето кои што се бават со бизниси. И на некој начин сме доведени во ситуација да во голем број на ситуации да луѓето да не бираат средства како да се дојдат нели до реализација на своите интереси, цели и така натаму. И нели во таа катадневна борба на докажување нели на професионален план ги забораваме децата, а од друга страна пак кога нашите родители сај да кажеме да генерализираме сега возрастните носители на јавни функции, јавни па и приватни, не бират средства како да дојдат до своите цели. Сега ние забораваме дека всушност децата тоа го гледаат. Да, и се копираме едни со други. И сега возрастните стануваат модел на однесување нели за децата. И сега ние малку е нели лицемерно да кажеме и да бараме од децата да бидат ревностни, да почитуваат правила, процедури и така натаму, да има добар однос кон другите генерално, кон животната средина и така натаму, а цело време преку постапките, преку самото однесување на возрастните, тоа нели да не се случува.
минатата недела пред 10 дена имавме една акција во нашава институција на чистење на дворот. Веќе тем беше собрано многу ѓубре. Колите кај што се паркираат, иако има да речеме на 20 метри до до булеварот и до тротоарот кај што поминуваат луѓе кај што се паркираат колите, има 3 контейнери има. И се го исчистивме фино лепо еден ден една работна акција како на старите добри времиња. И сега ми дојде многу интересно што не поминаа 4-5 дена, тоа дури стана и повеќе него што ли беше. И тоа се случи во време кога веќе и завршија, да речеме, училишните денови, децата не отидоа во распуст. Значи бидејќи претпоставка беше дека тука има едно средно училиште, ги гравитираат деца и сега тие ги прават овие работи. Не, за жал, ние самите возрастните, како што се паркираат колите, што мене ми е несватливо, и како што се паркирани, многу блиско му е контейнерот, меѓутоа нештава тука ќе се фрлат. Од друга страна, сведоци сме низ годиниве дека на општествен план имало голем степен на корупција, на недоверба кон институциите, се случија многу трагедии кои што никогаш не видува разрешница, да речеме Ласкарци, автобусот што изгоре во Бугарија, модуларната болница во Тетово, многу работи за кратко време. Многу работи за кратко време. И за жал, младите гледаат дека никој не понесува одговорност за тоа. И сега ние од петни жили бараме да имаме одговорни млади, меѓутоа не пропуштаме прилика да им го покажем со своите постапки обратното. И сега растење во такви услови за жал креира очекување дека во оваа држава се е дозволено, дека можеш се да направиш, дека нема реперкусии, дека што и да се случи, за брзо време тоа ќе се заборави, дека живот тече дале и така натаму и така натаму. Луѓе кои што прегазува на пешачки премини, па гледав некако со минимални казни. Сега казни, кога веќе зборуваме за казните, многу се битни. Мене ми е многу драго што во нашето општество конечно нешто што почна така се најавуваш, но и конечно почна да функционира системот за Safe City, за да конечно да докажеме дека доколку се воведат некои мерки и ако сме доследни во примената на тие мерки, тогаш може да се надеваме дека може да имаме резултати. Веќе најголемиот проблем со казните е дека, барем во нашето општество, дека ние не сме конзистентни. Кажавме дека сме премногу пермисивни, нешто детето ќе оплеска, ќе дојде тато, дури ќе се расправа таму со сите и вика моето дете никој не може да го пипне. Живееме со синдромот на знаеш ли ти кој сум јас? И сега децата кога го слушаат тоа, само го превземаат и го преиначуваат на знаеш ли ти кој е мојот татко? И сега во такви околности не може да очекуваме дека може да изградиме општество во кое што сите сме сооднесуваме со почит едни кон други, па и кон природата, кон околината и животната средина и така натаму и така натаму. Сега ако зборувавме дека од каде треба да се почне, ова со казните рековме дека може покажува дека казни всушност имало и порано. Законите биле истите биле законите. Казните биле истите. Суперни се законите. Се е напишано на хартија. Меѓутоа не имало систем за да може тоа на конзистентен начин да се повикаме и да ги примениме. Сега, конечно, со Safe City можеби станува многу потешко тоа да се заобиколи и јас го гледам како добар пример да се покаже дека сепак има казневост. И сега и во насока на вандализмот, па и на малолетничка деликвенција, казните, односно репрекусиите, се едниот од факторите кај што мора да се земаат во обзир доколку сакаме да се надеваме дека ќе постигнеме некакви промени. Тоа впрочем покажуваат и бројни примери во други држави кои што успеале во голема мера да се ги средат односите и да постигнат супер развој во општеството кој што има големо почитување и на општествени правила и правила на игра и така натаму, е баш такото строго
и доследно применување на правилата. Тоа што е интересно дека всушност некогаш кога има перцепирана очекување дека правилата нема да се применат, тогаш џабе ги имаме тие правила. А за жал кај нас цело време на тоа се сведувало. Дека очекувањето било дека што и да го има на закон, ќе најдам некоја врска, дури некојаш онака ме сопрале полицајци, напише некоја казна, веднаш онака со тато, со бато, со едно и со друг, ќе најдеме начин како тоа да го има некоја виша сила. Тоа дополнителен проблем да речеме во нашето општество, во многу општества се прави разлика во однос на тоа дали ги растеме децата да инвестираат во интелектуалниот капитал или пак во социјалниот капитал. Сега кога викаме социјалниот капитал, да се мисли на таа мрежа, на врски, на луѓе, на познајници, кои што и како може да ми помогнат да ми отворат врати и така натаму и така натаму. За разлика од инвестирање во интелектуалниот капитал, во кој што треба преку знаење и вештини да се изборам за работите кои што треба да ми следат во општеството. За жал наше општество многу повеќе многу повеќе во нашето општество доминирало комуникацијските вештини многу се важни, очигледно. Дефинитивно. Можат ли врсниците кои што се, да кажем, младите кои што се со поизразена свест по ова прашање, да влијаат позитивно на своите врсници? Функционира ли тој систем? Така, може ли да функционира? Да, врсниците како добар пример. Секогаш преземат некакви модели на идентификација. И сега тука можеби онака одговорност на нас како возрастни, како општество, како училиште, ако се работи за училишна средина, да дадеме можност да на врсници кои што имаат усвоени правила, кои што ги почитуваат правилата, кои што имаат високи морални вредности, тие да станат модел на идентификација. Бидејќи ако не се створат околности, услови за да тие да дојдат преку нивното однесување до израз и да станат модел за да речеме за останатите, тогаш ќе си имаме проблем. Бидејќи тогаш модел ќе станат тие другите кои што кршат, кои што палат. И сега, што од фрустрација, што да речеме од други фактори, и децава онака кои што влегуваат во таквиот филм, одеднаш го добиваат тоа кој што силно го посакуваат. Тие се фактор. Тие добиваат признание, тие стануваат фраери, тие стануваат кул, и на тој начин се тие обратни негативни примери на идентификација, ако тоа го допуштиме, ако тоа станува се повеќе и повеќе присутно во реалноста, за жал многу повеќе деца ќе се угледуваат на таквите примери. Затоа можеби и како важно и во училишни средини и општината преку младински совети да им даде вистинска, ако викам, вистинска можност за децата, не само декор да бидат по разни средби, туку да им се дават некојаш дури имало концепт преку некои проекти на УНИЦЕФ, општините имале алоцирано буџет кој што им се дава на децата, па децата тој некој буџет да предвидат како ќе го потрошат. Тоа е моќ тоа на тој начин децата се чувствува дека од нив зависи, што ќе предвидат, како ќе предвидат, што ќе направат и тогаш кога ќе се направи некоја промена и они имаат доживување дека имаат ownership на процесот и на продуктот на тоа што излегло. За жал, тоа многу ретко се чувствува. Многу ретко се случува. Нашите деца не чувствуваат дека го има тој ownership и во училишни средини, па и во парковите. За жал, ние не ги прашуваме децата сакате ваков парк или онаков парк. Сакате вакви клупи или онакви клупи. И нормално децата тоа има такава социјална алиенација. Ако дополнително не се чувствуваат по други канали дека се уважени, напротив, тогаш тој бес и таа социјална фрустрација ќе испотоносно ќе се одмаздат на системот бидејќи тие не се фактор. Ако годен дел на деца, ако не нашле некој хоби, ако не нашле некој начин на како да се самореализираат, сега тие не се тие деца кои што се под ризик, дека они мора да добиваат валидација, мора да добијат признание, бидејќи тоа е основна психолошка потреба. Сега тоа или ќе го добиеме на едниот или на другиот начин. На позитивниот начин тоа не доаѓа само по себе. Некогаш ние си викаме, родителите треба да се погрижат да не понудат
ама за жал не сегаш родителите тоа ќе им го понудат. Затоа се тука училиштата, затоа се тука разни секции, наставни активности и редица други работи, па некојаш дури во спрега и со општината, да има толку многу работи кои што треба да им се понудат на децата, за да децата да се себе откријат во процесот на растење. Како вела, треба едно село за да се порасне едно дете, не е тоа само мајката и таткото, тоа е цела комбинација и секој може да помогне на директен и индиректен начин. Дефинитивно. Има ли влијание според вас, ние сме самостојна држава повеќе од 30 на години, има ли влијание, постојано многу често знам да го размислувам тоа, во Америка речиси да нема куќа или да нема и приватен објект каде што не е ставено знамето на таа држава. Зборуваме во двор, на зграда и слично. Колку денешниве генерации кои што некако немаат многу однос кон идентитетот во оваа држава. Ние и како возрастни се бориме за идентитетот во земјата во која што живееме. Колку ова отуѓување, односно тоа што ние како да не знаеме кои сме, што сме и колку си ја сакаме нашата држава и таму каде што живееме, влијае индиректно и врз односот кон јавното добро. Имам чувство дека тоа се многу поврзани работи. Затоа што ако јас ја сакам мојата земја на вистински начин, да ми е убава, да ми е здрава, чиста, да ми дава мене спокој, јас да и враќам соодветно на тоа што ми дала, ќе ми е гајле што правам наоколу. Поврзани ли се овие? Да, дефинитивно, значи, ако кај одредени индивидуи баш имаме такви силни патриотски чувства и сакање на државата, по автоматизам треба да претпоставиме дека треба да имат многу поразвиена свест и однос кон животната средина и кон јавните добра и така натаму и така натаму. Сега дали тоа може да го генерализираме за сите можни прилики, не знам, не сум сигурен. Сега ми доаѓа на памет да речеме на слични околности со да речеме навивачки групи. Сега таму имаме многу интересна работа. Јапонците ги оставиме на страна, бидејќи тие се посебен феномен, нели? Како што завршува утакмицата, они си ја собираат целото ѓубре што си го прават, своето, па дури и туѓото ќе го соберат. И тоа е тој однос кон клубот, кон луѓето кои што ги гледам долу, меѓутоа и кон целото општество. Тоа нешто кое што висока морална вредност кон која што сите се стремиме. Ама имаме да речеме и негативни примери во таа насока. Имаме да речеме, можеби тоа беше ептен популарно во 80-тите да се биде навивач, нели, и да силно да го сакаш својот клуб. Меѓутоа, тоа да се поистоветува и со да бидеш насилен и да кршиш и да палиш. Секој неуспех и после тоа си е тој без го исполняваш. Сега не е вистински навивач, некој кој што ќе испокрши се само заради тоа што изгубил неговата екипа. Значи, ја правам таа некоја метафора сега не за целата држава, меѓутоа за нешто со кое што се поистоветуваш. Слично и се училиштата. Ако се испушти моментот децата да развијат позитивна емоционална приврзаност кон местото, кон зградата, кон колективот, кон луѓето, сега првите знаци на фрустрација, на некој лошо го третира и тоа после може свашта да се случи. Само да се присетиме на Коста во Београд и други па и во Турција сега, за жал, имаше многу слични некои такви работи. Така да е многу тоа се деликатни прашања и затоа нас на возрастните, на policy makers, само ни кажува дека многу посериозно треба да ја сватиме работата, дека многу повеќе треба да работиме во креирање на услови во кои што ќе дојдат до максимум потенцијалите на децата. Некако се добива она чувство дека децата имаат право на глас, меѓутоа како на погрешен начин. Тие имаат право да кажат не, јас ова не сакам да го правам, сакам да го правам, меѓутоа не во конструктивни работи, односно работи во кои што ќе имаат последици позитивни и за нив, а и за нивните врсници и средината. Да, дефинитивно тоа зборев малку во таа насока дека децава
некогаш онака дури и пред самите наставници ќе постапуваат на тој начин што каже дека не можеш да ме пипнеш, дека немаш право ова, дека немаш право тоа, дека ќе го повикам татко ми, дека ова, дека она, и тоа нели е таа насока на злоупотреба, нели на ова и на правилата. И некош ги гледам наставниците и во фокус групите која што ги имаме сега неодамна и жално беше, мислам, гревчиња онака. Не се доволно за жал, нели, нашиве овие наставници кои што завршуваат педагошки факултети, не ни се нели најдобрите овие студенти. И за жал, мака не се многу кадарни со вештини за да знаат да се наметнат како нели вистински наставник со авторитет базиран нели на почит, базирано на разликата која што прави за учениците, и тие многу лесно нели се губат. И веќе имаме на крах на системот во кој што тие не работат за најдобриот интерес на децата, туку гледат како да си преживеат нели за нив овие самите, и за жал последиците се далеко сежни, бидејќи не го добиваме тоа што треба да го добиеме. Од друга страна, да речеме, уште ако ги гледаме овие односи во училишни околности, спомнавме пред малку дека всушност за жал ние не нудиме на децата многу избор и да дојдат онака да ги осознаат своите нели афинитети. Некои истражувања на ОЕЦД покажам дека предничиме како земја во кое што имаме најмалку време поминување во училиште. Земја во која што децата до крајот на основно образование најмал број на часови поминуваат во училиште. Сега во таа насока нели министерката зборуваше дека еве и работи во насока на воведување нели на едносменско работење за да се продолжи престојот во училиште. Ние имавме некои обуки за кога се воведуваше новата концепција, па кога зборувавме со наставниците дека децата треба многу повеќе време да поминуваат во училиште. И тоа најде нели на жуста дискусија. Први се и родителите, меѓутоа ние што покажуваме дека не е битно колку часови ќе се поминува училиште, туку што ќе се прави за време на тие часови. За жал, ние јас гледам преку моите деца, премногу часови губиме. Спојување на часови, наставници кои што не доаѓаат, значи и минимумот не се одржува. А камоли пак се до тоа што го зборавме да има многу нели нуѓења во наставни активности, на разноразни секции, на групирање, на правење за да може секој дете да си го осознае својот потенцијал. Тоа на хартија звучи и вака звучи добро, меѓутоа со оглед на тоа колку веќе немаме кадар и колку кубуриме буквално еден наставник ќе го снема 2 месеци па немаме со кого да го замениме. Дефинитивно. И овде веројатно треба да се гледа конзистентност. Дали тој концепт е реален? Применлив. Дефинитивно. Може ли да се сетите на некој пример на земја, да речеме, еве во околинава, кој што на кој би можеле да се огледаме, еве да не ја бараме Скандинавија, да не ги бараме земјите што ни се многу далечни, некој пример кој што е убаво да го следиме и по ова прашање? Каде што гледате некакво движење, некаков напредок и во однос на јавното добро. Така. Не можам да кажам дека сега имам добро простудирано, да речеме, околните земји тука кај нас, да видам каде се разликуваме. Дефинитивно земјите кои што ги спомнавте како скандинавските земји, UK, па и Сингапур поготово предничат нели во таа насока, и тоа што патот кој што тие го имаат изоден е баш нели во таа насока, донесување на јасни правила, значи гледате јасни, не строги, туку јасни. Да. Значи, правилата се правила, ама и треба да бидат јасни, сите да ги доживуваат на ист начин и да бидат доследни. Сега, ако тоа не го постигнеме, ништо нема да постигнеме. Бидејќи секогаш таа примисивност ќе не доведува во ситуација да ништо да не важи, и дури и кај тие деца кои што се вредни, кои што се работливи, ќе уиде дека не може да се пробијат по меритократија, туку е битно многу некои други нели вредности, некои други вештини да усвојат, и сега ги губиме и тие деца. И губиме и нивната ревност и спремност да се посветат академски кон работиви, бидејќи гледа дека на многу полесен и на друг начин нели сето тоа може да се достигне. Многу ми интересен личен некој пример од овие наши, да речеме, соседни земји. Пред некој 20 години, 2005 година, ако не се лажам, во Бугарија се движиме нели во Велико Трново. Замисла, во 2005 година Бугарија уште не беше дел од ЕУ. И сега со некои другари се движиме по тротоар, и сега едниот пушач како што пуши, и сега уз муабет и зема и го фрла пикавецот. И се веднаш го засаде еден човек и се испостави дека тоа да ти било патрола која што
врши контрола нели на редот, мирот нели на тие работи и имаше некоја казна. Казната Илда беше символична, онака како слушна, онака му дојде, онака уште 5 цигари, онака ќе фрлам веднаш, онака тоа, да речеме као 10 денари, онака тоа ништо, не го осеќам, онака. Меѓутоа, мене беше многу интересно што, замислете уште во тоа време, имало такви работи смислено во наша, да речеме во нашата околина, во земја со кој што треба да бидеме многу слични и културолошки и во степен на развој и така натаму и така натаму. Сега тоа кога ќе го преиспитаме, ќе видиме дека всушност во многу земји тоа што упалило е мимо тоа што се донесуваат јасни правила и нивна доследна примена, многу се зборува и за целесходноста на патроли. Така. Да речеме, таквите патроли се покажале како изворедно успешни за превенција на булинг во училишни средини, поготово на schoolyard или во игралиштата. И сега ние, ако децата цело време се таму некаде и никој не ги вреба, никој не пази што тие прават, некојаш и тие наставници кои што треба со нив да бидат, па и тие не се тука, и нормално дека ќе имаме разни работи, па дури ќе кршат ствари и така натаму и така натаму. И затоа нас што ни покажува? Дека, ако Safe City профункционира, тоа значи дека мониторингот знаете како да даде резултати. Можеби тоа е показател дека можеби Safe City треба да се прошири и по други места, во области, да речеме кон следење нели на јавните површини, на јавните добра. Меѓу тогаш кога имаме конзистентен страв дека наблюдувам дека може да бидам онака фатен, тогаш нели стравот ги чува лозјето, не така лесно нели ќе се дадат нели луѓето кон правење нели на такви испати. На времето јас така било се сеќавам онака кога сум бил дете нели на концептот на малски полицаец, многу често во разни фокус групи па и консултантски групи во кои што зборуваме ем со млади, ем со наставници, се потенцира важноста нели на таа институција. И во тоа што го зборовме мониторингот, значи и тоа патроли, значи едно е и видео мониторинг, меѓутоа многу е битно и физички мониторинг, онака. Сега јас си мислам дека тоа би требало да може да си го приуштиме нели као држава, да може нели во таквите места кои што се црни точки, односно hotspots, каде што веќе имаме цело време најави дека се случуваат дали да речеме насилство помеѓу учениците или пак вандалски чинови, толку треба само да кажеме ова е место во кое што треба да засилиме нели надзор, дали е тоа нели човечки фактор, дали е тоа нели видео надзор, толку треба. Затоа што последиците се многу поскапи од тоа колку што ќе вложиме во човечки фактор. А паралелно подигање на свеста, тоа перманентно треба да се работи во училиштата, само за да ги појачаме тие вистинските role models и да им се дадат задачи да прават работи. И на тој начин, преку правење на тие работи да станат модели за другите, за да ги придобиеме и тие кои што се ни двамо, ни таму. Така. Господине Балажи, јас многу ви благодарам за вашето присуство и за нашиот разговор. Мене ми беше навистина пријатно и се надевам дека со ова епизода ќе успееме да допреме пред се до родителите, би рекла, но и до и младите што не слушаат. И да работиме сите заедно за општото добро, затоа што сите сме дел од тоа и е наше. Така. Ви благодарим на вас, онака многу ми беше драго што учествував на овој подкаст. Бидејќи темата уште еднаш ќе спомнам дека е многу важна, многу актуелна и дека само покажува дека всушност сите треба да се посветиме и да си го направиме својот дел од работата за да имаме подобри услови и подобро општество за нашите деца. Ние многу често викаме дека светот, односно иднината останува на децата, ама забораваме дека уствари не само иднината и сегашноста треба заедно со нив да ја градиме. Веќе ако сега не работиме заедно партнерски со нив, таа иднина онака знак прашање каква ќе биде. И благодарам уште еднаш. Сакам да ги поздравам и нашите гледачи, сите вие кои што не сте не заследиле досега, повелете на 101 подкаст студио на YouTube и на социјалните медиуми на Instagram и Facebook на Умно МК. Ви благодарам.